Kako do neophodnite lekovi, на државата е потребен итен стратешки пристап за обезбедување лекови кај нас. На оваа тема, меѓу другото, ќе споменеме, се разбира и тоа дека има потреба да се ревидира позитивната листа на лекови. Разговарам со Андреј Сених од Сдруженијето Заедно посилни. Андреј, добро утро и добре ни дојде. Добро утро. Ја најавив темата како необходна, нешто што треба навистина како проблематика да се реши брзо и да се разговара малку повеќе во медиумите, за да всушност сите заедно придонесеме кон стратешко решение за во здравството, односно секој граѓанин да го има својот потребен лек. Зошто е потребно да се ревидира позитивната листа на лекови? Ајде да почнеме од таму како најсуштински проблем и колку целиот овој процес е едноставен. Па, всушност, позитивната листа е само еден аспект на еден многу поширок проблем, а тој е скандалозен и тој значи дека со години наназад нашата држава не обезбедува лекови за, дури и за животот загрозувачки состојби за граѓаните и воопшто не обезбедува современи лекови и терапии кои што секаде во нашето соседство, да не зборуваме на европскиот континент, секаде се обезбедуваат. Значи, нашата држава воопшто може да се каже дека нема, како што кажавте, стратешки пристап во тоа како да обезбеди лекови. И кај нас тоа се нормализирало како состојба, па така позитивната листа за која што зборуваме, всушност не е ревидирана повеќе од 10 години. Во изминатите 13 години само два лека нови се ставени на позитивната листа. Еден во 2011 година и еден во 2014 година, значи пред 8-9 години. Таков пример нема во ниту една земја на европскиот континент. Значи, позитивните листи, тоа е всушност, нели, она листа на лекови за која што врз основа на одредени критериуми, кои што се транспарентни, обезбедуваат објективност, се одлучува, значи, кои се тие лекови кои што ќе бидат покриени од здравствените буџети. Во нашиот случај, во Република Северна Македонија, од буџетот на Фондот за здравствено, односно од Фондот за здравствено осигурување, за кој што сите плаќаме. Значи, тоа е една постапка, метод, кој што треба секоја година да се обновува, да се ревидира. А многу често изговорот кој што некако за жал нашето општество премногу лесно го прифаќа, изговорот на одговорните, на властите е дека нема доволно финансиски средства, тоа се ограничени се буџетите за здравството и така натаму. Тоа не е точно, бидејќи праксата пошироко во цела Европа на еден или на друг начин секоја земја се труди на највисоко ниво на одлучување, на ниво на министер за здравство, на ниво на премиер можеби, има законска рамка и механизам преку кој што преговара директно за цените на лековите, директно со фармацевската индустрија. Пред се овдека зборуваме за лекови кои што се нови, иновативни и кои што лекуваат тешки здравствени состојби или драстично го подобруваат квалитетот на животот на пациенти од одредена категорија или болест. Така што суштината е дека секоја држава преговара за цените и доколку Македонија тоа го прави, секако дека може да ги обезбеди лековите по цени кои што ќе може да ги поднесе нашиот здравствен буџет. Но за сето тоа е потребна одговорност на највисоко ниво кај нашите политички раководства и потребна е, се разбира, и експертиза и стратешки пристап. Сето ова, за жал, кај нас недостасува и ние сме дозволиле повеќе влади наназад воопшто да не му посветуваат внимание на овој проблем. Постојано само се зборува, позитивната листа ќе се ревидира, а всушност не постои никаква стратегија за таков потфат. Така. Како здруженија, како невладени организации, дали имате комуникација со надлежни институции, со надлежните од Министерството за здравство и каква е таа двонасочна комуникацијата да почне да се работи веќе на
на оваа проблематика, бидејќи не случајно кажав на почеток од разговорот, може сите да придонесеме заедно, нели, со совети, со дискусија, во креирањето на една стратегија која што долгорочно сигурно ќе биде добробит за сите граѓани. Има ли некакви такви комуникации, некои такви дискусии? Одредени комуникации со Министерството за здравство има, меѓутоа, веднаш ќе кажам, тие се незадоволителни. Што треба да се промени? Ние како организација сметаме дека Министерството е премногу затворено, особено кон иницијативите на граѓанскиот сектор. Комуникациите кои што досега во изминатава, да речеме, година се остварени помеѓу Министерството за здравство и Сдруженија на пациенти, главно биле во насока на обезбедување на конкретен лек, па и таквите комуникации, по моје сознание, се ретки. И пациентски сдруженија до некаде беа вклучени во консултативниот процес за тој фамозен правилник за методологијата на утврдување на позитивната листа. Меѓутоа, нивото на комуникација е повторно обесхрабрувачко. Значи, тука ние до сега не сме виделе суштинска дискусија во овој правец за кој што досега зборував, значи на стратешко ниво. Правилникот за кој што сега станува актуелен, бидејќи тој за жал доцни веќе 3 години, во изминатите 3 години нас ни се смениле 2 министри за здравство кои што имаат законска обврска да го донесат тој правилник. Всушност тој требало по закон да биде донесен во март 2020 година. Значи од тогаш изминуваат 3 години. Важно да се каже дека правилникот самиот по себе нема ништо да реши доколку државата нема стратегија како ќе обезбеди средства. Значи, кога ќе почне да се ревидира позитивната листа, зашто исто така е потребно се уште и политичка волја, и експертиза, но потребни ќе бидат и средства, или пак стратегија како да се обезбеди максимум со постоечките средства, кои што сега, ако се недоволни, треба да се зголемат. Така што се уште не гледаме воопшто стратешко размислување за овие прашања кај нашата влада. Еве го сега кај го покажам и прирачникот или една брошура која што ни ја донесе од името на повеќе здруженија и организации, вели како до необходните лекови. Таму има еден интересен сегмент, приоритетни чекори за Северна Македонија. Малку да бидеме и оптимисти, бидејќи дефинитивно работите се менуваат, министри се менуваат, функционери се менуваат, меѓутоа ете стратегиските цели и приоритети остануваат. Јас така ги гледам и овие неколку чекори кои што тука ги имате ставено, кои што верувам дека ќе бидат од добробит за сите, пред се и од помош на државата за да почне со решение на овој проблем. Меѓу првите вели стратешки пристап на земјата за обезбедување лекови за граѓаните. Кои се другите приоритетни чекори кои што вие ги предлагате за ете кога веќе ќе се гледаме следните пати, веќе да зборуваме за почеток на решение на овој проблем? Да, ова е наша иницијатива, чисто артикулирање на ставовите на повеќе здруженија на пациенти и здруженија кои што работат на полето на здравството, во која што, бидејќи отсутствува вистинско размислување од страна на владата за овие работи, ние всушност им ги предочуваме некои приоритетни чекори. Тоа се сето пристапи кои што секако се користат во Европа, вклучувајќи ги нашите соседни земји. На прво ниво, не случајно го ставивме тоа дека како прво државата, односно владата, треба стратешки да размислува, да назначи одговорни лица за овие прашања и да по потреба да ангажира експерти. Понатаму се разбира, итно треба да се донесе правилникот и да започне процесот на ревидирање на позитивната листа. Треба да се преземат мерки со кои што ќе се намали плаќањето од џеп за лекови на нашите граѓани, бидејќи Македонија и тука практично околу 42% од вкупните трошоци за здравствена заштита во државата ги плаќаат граѓаните од џеп. Тоа е далеку повисоко од европскиот просек, кој што изнесува 22%. И исто така е интересен податокот дека дури 80% од она што граѓаните го плаќаат од џеп, всушност е за лекови. Така што потребни се вакви мерки, потребно е да се обезбеди рамноправност на граѓаните во тие финансиски трошоци што ги даваат од џеп, бидејќи според непостоечки практично критериуми, за некои лекови граѓаните плаќаат поголема или помала доплата,
за некои лекови, некои лекови мораат во целост да ги платат и така натаму, тука не постои една транспарентност и не постојат јасни критериуми. Мора да се осигура механизмот на рефундирање во случај кога еден, да речеме, за еден лек за болничко лекување. Кога пациентот, еве, тоа е еден исто така постојан проблем, еден од многуте проблеми. Така честопати клиниките или Министерството за здравство не успеваат преку редовните постапки за набавка да обезбедат одреден лек. И пациентите од таа категорија остануваат со месеци без необходна терапија. Во тој период, доколку лекот е на позитивната листа, а знаеме дека премногу стари лекови и во суштина потребните лекови не се на позитивната листа, но доколку се, пациентот има право да го купи лекот од надвор или од аптека ако е достапен и потоа да бара рефундирање, значи поврат на средствата. Но доколку некој пациент неговиот лек не е на позитивната листа, нема такво право. И еве да речеме во изминатата чисто да за да илустрирам колку е актуелен тој проблем, во текот на повеќе месеци на 2022 година, практично не беше достапен хуман имуноглобулин, наводно заради тоа што има проблеми со набавката. Тоа е лек за имунолошки нарушувања, од кои што особено се засегнати деца. И овој лек за среќа е на позитивната листа. Родителите на тие деца може би можат да го обезбедат, меѓутоа станува збор за нешто што може да чини до 70.000 денари месечно, а потоа, кога фондот ќе им рефундира, всушност, околу 10 до 20% од овој износ, тие ќе мора да падне на нивен джеп. Кој е тоа македонско семејство што може да го поднесе овој трошок? Моментално, од наши информации, на клиниката за онкологија нема оксалиплатин. Тоа е еден друг лек, кој што пак и не е на позитивната листа, за лекување на малигни заболувања, што значи дека пациентите во овој период и да го набават самите, немаат право, немаат начин да ги рефундираат тие средства. Во држава, еве само уште еден пример ќе спомнам, исто така фрапантен, за пациентите со хронична хепатит Б инфекција не се обезбедува соодветна терапија. Се обезбедува лек, кој што е на позитивната листа, за кој што Светската здравствена организација повеќе од 10 години наназад препорачува да не се употребува за лекување на оваа состојба, бидејќи има други лекови кои што се препорачани, кои што веќе не се ниту скапи, има конкуренција на пазарот, но нашата држава едноставно не ги обезбедува и за тоа никој не понесува никаква одговорност. Еве, освен вакви, освен стратешки пристап, освен вакви совети, како на друг начин може да придонесат невладините организации и здруженијата да видат од помош на државата, за да конечно зборуваме за едно решение на овој проблем? Или освен издавање на брошури, издавање на чекори, како тоа може да се реши, на кој друг начин може да придонесете како... Па да, ние се разбира, можеме да придонесеме во дискусијата, во развивањето на стратегии, во развивањето на законски решенија. Оно што не го кажав како една од главните клучни наши предлози, не предлози барања би рекол, тоа е механизмот на така наречени договори за менаджиран влез на лековите. Тоа се тие договори кои што произлегуваат од директно преговарање на владата на највисоко ниво со фармацевските компании. Зборуваме пред се за нови иновативни лекови кои што драстично го подобруваат квалитетот на животот или имаат моќ да излекуваат одредена здравствена состојба, кои што се исклучително скапи, меѓутоа фармацевските компании тоа го прават во другите земји, може, зависно од моќта на земјата да плати, да дадат одредена прифатлива цена. Или пак постојат различни форми на овие договори за менаджиран влез, каде што, да речеме, владата може да се договори со фармацевската компанија дека ќе плати, да речеме, само за оние пациенти кои што ќе се излекуваат од болеста, а не и за оние каде што лекувањето евентуално би било неуспешно. Значи, има секакви можни ситуации. Главниот чекор што нашата влада треба да го направи е да развие законско решение, значи измена на законот, за да овозможи вакво
директно преговарање за цените на лековите, бидејќи во моментот таква правна основа кај нас не постои. За ова имало дискусија за вакво конкретно законско решение до сега? Суштинска дискусија мене не ми е познато дека имало. Да, се разбира, во институциите знаеме дека не е дека луѓето не се свесни за ова, да речеме тие стручни лица во што работат во нашето Министерство за здравство или во Фондот за здравствено осигурување. Меѓутоа, исклучително сме незадоволни од тоа што оваа дискусија не е на потребното воопшто ниво и што воопшто не гледаме кај политичките раководства или конкретна заложба за ова. Ова за кое што ние зборуваме е нешто што сите земји во Европа го прават, вклучително и нашите соседни земји. Бидејќи тоа е единствен начин како да се обезбедат лековите за нашите граѓани, кои што наводно ете нашиот здравствен буџет или не може да ги поднесе во овој момент. Така. Добро, да се надеваме дека секако убавината на овие разговори пред се преку медиумите што представуваме на некој начин ете и мост во конкретниот случај на невладините организации, на здруженија кои што нели од една страна зборуваат гласно за правата на пациентите, од друга страна ги имаме институциите кои што треба тие права да ги имплементираат на дело, така да верувам дека преку вакви разговори, преку вакви теми во медиумите ќе успееме да дојдеме до заедничко решение кое што ќе биде добробит за сите граѓани, бидејќи без разлика дали некој е водител, функционер, председател на невладина организација, на сите ни е важно здравието. Еден ден сите се соочуваме со тоа да бидеме пред се прво здрави, да посакаме да бидеме здрави, па потоа се друго. Така да бидеме оптимисти, да веруваме во, бидејќи и на некој начин и ова е придвижување на работите и самата јавна дискусија е придвижување на работите, па веруваме на подобрување на нешто, ако се согласуваш со мене. Се согласувам, Ване, и ме радува што самите покринавте иницијатива да разговараме за овие прашања. Токму тоа е нашиот апел воопшто и до медиумите, и до јавноста, дека ова се прашања што сите не засегаат, за кои што, за жал, еве, немаме доволно јавна дискусија, а таа треба, речиси, секојдневно да биде присутна во јавната сфера, бидејќи гледаме, како што, мислам, и илустрирав, прашањето не се решава на соодветен начин и премногу бавно се движат работите. Јас би сакал да спомнам, еве, дека нашите сограѓани со цистична фиброза утре имаат и протест во 12 часот пред владата во врска со обезбедувањето на еден лек, за кој што за нив, за овие луѓе и наши сограѓани значи живот. Тој протест, всушност, е едно подсетување за нашата влада, дека на овој проблем мора да му се пристапи стратешки. Така. Чинам дека имаше некое придвижување вчера или пред два дена беше објавено дека од Министерството за здравство, дека се преземаат чекори за набавка на лекот? Па до сега, колку што знам, тие сите чекори се декларативни, треба да ги видиме во пракса да се случат. Се надевам, искрено се надевам дека за овие пациенти итно ќе се обезбеди лекот. Меѓутоа, тука би посочил дека тоа што во моментот се прави сепак е едно ад-хок решение на ситуацијата. Треба да видиме што ќе се договори, што ќе се набави, за да видиме дали воопшто и ќе се обезбеди за сите пациенти на кои што им е необходен тој лек. Но она за која што ние зборуваме е системско решение, а не само ад-хок решавање. Да подсетиме дека како и луѓето со цистична фиброза, постојат многу други наши сограѓани со други здравствени состојби кои што исто така страдаат за лек кој што значи живот, или пак некој, ако може, мора да го продаде, да речеме, својот стан за да го спаси својот живот. Тоа е спротивно на сите принципи на универзалниот пристап до здравствена заштита и кој што и нашиот устав го гарантира. Благодарам, Андреј, за гостувањето, благодарам за оваа дискусија. Остануваме да го следиме развојот на станите поврзани околу оваа тема и отворени сме за соработка. Секако годинава што е пред нас, да успееме заеднички да ги подобруваме работите во системот и во општеството. Благодариме за можноста да разговараме. Благодарим уште еднаш.